Кумановските рибари кои ловат вопчиња во близина на селото Орашац забележале дека реката е заматена и стравуваат од помор на риби. Според нивните сознанија, пречистителната станица е причина за оваа појава. Рибарите велат дека објектот не работи со полн капацитет, па затоа дел од непреработената вода од градската канализација оди во реката. Колку што чују од поверливи извори што луѓе работи таму, работи само еден мотор, а четири су работале. Од станицата за отпадни води тврдат дека работат со полн капацитет и посочуваат дека е можно реката да се загади од несовесни граѓани. Луѓето што ги чистеа тие септички јами, доаѓа, прашуваат дали може да испуштат водата во станицата за да се преработи. Ние им го дозволивме тоа, но по некој период тие више престанаа да ја испуштаат водата во станицата, туку на своја иницијатива почнаа да испуштаат директно во реката. Од Здруженијето на спортски риболовци велат дека несовесни граѓани испуштаат отпадоци од градските индустриски капацитети, за што се надлежни инспекциските служби. Меѓутоа, и природниот фактор може да доведе до заматување на реките. Бидејќи мал водостој е, може да дојде при мала киша, сега дожд или овој пороен дожд, може да дојде до заматување на вода, до зголемување на намалување на кислород, зголемување на амоњак во водите и може да дојде до несакани последици, да имаме и помор. Димовски потенцира дека имаат увид во работата на пречистителната станица и апелираат до граѓаните да внимаваат во зачувување на животната средина, бидејќи, како што ни рекоа во филтер станицата, луѓето фрлаат најразлични отпадоци, како што се остатоци од месната и текстилната индустрија.